Повторно запалена струшката дива депонија. Од синоќа големи црни облаци ја надвиснаа струга. Ветрот го разнесе чадот низ целото крајбрежје на езерото, а граѓаните се се повеќе револтирани што и после два месеци ветување за спас на градот решение нема, а тие повторно се гушат во неподнослива миризба. Од Сдруженијето доставила дека овој пат причина за пожарот не е човечки фактор, туку зголеменото одлагање на отпад во текот на туристичката сезона. Бараат во рок од 10 дена депонијата да се затвори за нов отпад. Во името на граѓаните на Струга бараме. Од еден, во рок од 10 дена струшката депонија да се затвори за нов отпад, односно да се отпочне со транспортот на отпадот од Струга на некоја друга депонија како што беше ветено од владата на Република Македонија и од вас лично. Два, да се заштити депонијата од нови пожари до нејзина целосна дислокација. Три, да се изнајде долгорочно и издржано решение за управување со отпадот од Струга. И под четири, да се ревитализира почвата на која е лоцирана депонијата. И после два месеци, ниту локалната, ниту централната власт не дава точни рокови и решенија за проблемот со депонијата. Изминатиот период беа разгледувани неколку можни решенија, да се носи сметот до Дрисла во Скопје или пак да се набави механизација која би останала за комуналното предпријатие во градот. На 28 јули владата донесе одлука да се набават средства за компресирање и транспорт на отпадот, но до ден денес тоа не се спроведе, се жалат стружени. Нашите апели предходно упатени до надлежните за што побрзо набавување на големо волуменските пресконтенери и нивно оставање во употреба, после изгледа не вродија со плод. Би сакале да потенцираме дека со секој изминат ден количеството на ново одложен отпад во дивата струшка депонија се повеќе се зголемува и со тоа пропорционално се зголемува и опасноста од спалување на депонијата. Депонијата се подпалува речиси цело лето во екот на туристичката сезона, а смети понатаму се носи и тоа во зголемени количини. Пред неполн месец полицијата депортираше албански државјани за кои се веруваше дека се директни подпалувачи на депонијата, но иако состојбата за кратко се среди, сега повторно се јави стариот проблем. Едно од решенијата беше изградба на регионална депонија во Дебрца, за која согласност даде Европската унија, но таквиот предлог беше неприфатлив за жителите од таа општина. Сега граѓаните повторно бараат помош и од владата, но и од министерот Дураку, итно да се позанимаваат со проблемот, инаку тие ќе преземат работата во свои раце и повторно ќе излезат на протести.